Јавна расправа за дефинирање на стратегијата за зајакнување на родовата еднаквост во општина Струмица за периодот од 2017 до 2020 година. На истата присуствуваа граѓани, невладиниот сектор и сите релевантни актери во локалната заедница. Стратегијата се подготвуваше околу 8 месеци, а целта е да се зајакнат досегашните напори и постигнувања во областа на еднаквите можности на жените и мажите и креирање на родово одговорни локални политики во општината. Денешната јавна расправа ја организираме со единствена цел консултации на граѓаните, невладиниот сектор и сите релевантни актери во локалната заедница, со цел да ја дефинираме стратегијата за зајакнување на родова еднаквост на општина Струмица 2017-2020 година. Истата се изготвуваше на еден партиципативен начин и тоа во временски период од околу 8 месеци и работната група која што ја изготвуваше беше составена од координаторот и Комисијата за еднакви можности на општина Струмица, потоа невладиниот сектор, општинската администрација, како и други заинтересирани граѓани. Стратегијата за унапредување на родова еднаквост во општина Струмица се темели на четири стратешки приоритети, кои се од големо значење за сите, рече Масалковска. Самата стратегија се темели на четири стратешки приоритети и тоа економското јакнење на жената, потоа родово одговорно образование, спречување на родово базирано насилство, како и зголемувањето на одлучувачката позиција на жената во општеството. За општина Струмица оваа стратегија е од големо значење, пред се затоа што е прва стратегија од ваков вид и со реализација на истата ќе се зајакнат досегашните напори и достигнувања во областа на еднаквите можности на мажите и жените, како и донесувањето на родово одговорни политики во општина Струмица. Стратегијата за зајакнување на родовата еднаквост во општина Струмица за периодот од 2017-2020 година е финансиски поддржана од UN Women, кое што е тело на Обединетите нации за родова рамноправност и зајакнување на улогата на жената во општеството.